Поздрав, магични мои, јас се надевам дека сите сте добро и здраво и дека ќе останете во таква енергетска вредност. Денешнава порака која што треба некој да ја послуша во ова зададено време ќе биде во енергија да оваа порака биде наменета према некој кој што има загрозено здравје или пак енергија која што се дала во ситуација или пак е произлезена во ситуација на енергија емпатичност, но и енергија на љубовни околности. Енергија каде што сте имале проблем во претходниот период, но не знаете во каков исход ќе биде целата ситуација. Оваа денешна порака ќе дојде према вас. Знајте дека нешто ќе се случи во вашата енергетска вредност. Некој ќе сфати, ќе разбере колку е жртвуван или пак колку е пожртвуван во некоја врска која што не давала резултат. За други пак од вас ќе значи дека оваа врска ќе се стави крај, значи ќе дојде крај на една долгогодишна врска која што ве загрозува во секаков можен елементарен енергетски дел. За други пак од вас ќе значи дека буквално ќе отпуштите оваа љубовна енергија, каде што и имате на ум или пак имате на пат друга персона која што беспрекорно ви дава можност да бидете стрекни и да донесете срекна промена во вашиот енергетски љубовен живот. Знајте дека розата е енергија на моментално случување на ваша убавина, но и е во ригидна, незавидна ситуација во вашата здравствена ситуација, да сте имале персона до вас која што била неурамнотежена, не ви давала онолку колку што вие сте давале во оваа љубовна енергетска вредност, но не знаете како да ја отпуштите. Оваа персона ве повредувала на секаков можен начин. Но вие сте голтале и сте трпеле во некоја ситуација која што е незавидна ситуација према вас. Драги мои, сетете се дека вие имате енергија на Емпрес. Ова е генерална порака која што може да се заменат родовите за секој од вас, но генерална енергија е енергијата на Емпрес, емпресната енергија. За да се постане царица, да биде во енергија царичина енергетска вредност, ќе треба да се развивате и да се изградите во енергетски љубовен, но и во здравствен енергетски дел. Да знаете дека сте преубава персона, но и да бидете во ваше рераѓање. Нешто ќе се роди во вас. Значи, ќе се рероди. Буквално ќе произлезе во еден момент, ова е Феникс, каде што и ќе доживеете една огромна пресвртница во вашиот енергетски дел по повод оваа љубовна енергија, каде што и ќе се реродите, ќе дадете одговор, ќе бидете во ваша енергичност, ќе знаете дека нешто ќе се смени, но и ќе го промени вашиот енергетски дел, вашиот рационален дел, но и ќе биде во енергија да бидете во енергетска вредност, да знаете дека ќе се поправи и вашето здравје, вашето енергетско здравје, кое што дава љубов, дава, премногу дава, но и ќе треба да земе. Енергија да знаете дека на вашиот пат доаѓа нова персона која што ќе ви донесе стрекни околности, стрекна промена, која што ќе биде во енергија да го разбуди вашето срце, но и да го исцели. Оваа енергија ќе биде во енергетска вредност да можеби и се сретнете со вашиот twin flame или пак вашата сродна душа. Да знаете дека ќе донесете битна и важна одлука по повод нешто што ќе биде во ваша енергија. Да знаете дека вашата надограденост ќе биде во енергија на Емпрес, значи вие не се задоволувате со мрвици, туку ќе биде во енергија да се задоволувате со целата ваша енергетска вредност. Значи, ќе биде персона која што ќе дојде во ваша енергија, да ви направи стреќни промени, промени во вашето срце, промени во вашата структура на емотивност, но и да направи една енергија каде што и ќе отпуштите стрес, стресна околност која што долго време ве кочела, не сте биле во можност да донесете битна и важна одлука по повод оваа енергија, но сето тоа ќе заврши. Вие ќе бидете во една незавидна ситуација каде што и ќе отпуштите, но и ќе се просветлите, ќе научите за вашата способност во градење на вашата емотивност, во градење на нешто што ќе биде многу веродостојно по повод ваша енергија на љубовна енергетска вредност, да знаете дека ќе добиете подарок од персона која што долго време ве гледа, долго време ве набљудува и ќе се осмели да ви пристапи, но знаете дека оваа персона ќе дојде во оној момент кога ќе бидете спремни да го отпуштите стресот кој што ви го нарушува вашето есенцијално здравје, а тоа е вашата емотивна енергетска вредност. Да видиме и некоја друга тарот карта да отвориме, да видиме за што поконкретно ќе се работи во оваа енергија. Како ќе одат настаните? Земјена енергија истакната, кула. Значи, дефинитивно ќе отпуштите нешто, нешто ќе трансформирате во вашиот есенцијален енергетски дел, а тоа ќе биде ваша стресна енергија. Значи, нешто старо заминува, но и нешто ново доаѓа во вашата енергија. Значи, трансформирате нешто кое што ќе биде по Божја промисла или пак енергија по универзумска правда, драги мои. Отпуштате сето тоа што ќе ве прави нецели, но и ќе го отпуштите стресот кој што сте го насобрале во вашата енергија. Може за некој од вас ќе биде енергетска вредност која што ќе ви даде можност да биде ватрен знак, имате два ватрени знаци, земјен знак, енергија вага, ваздушен знак, каде што и последен повик, енергија Феникс, енергија Judgment. Вашето духовно водство, драги мои, ве поддржува. Ќе бидете во енергија да значајни промени доаѓаат према вас од утрешниот ден па се до крајот на овој месец, во енергија да се одлучите за вашата љубовна енергетска вредност, но и да отпуштите стресна околност кој што сте ја преживеале во изминатиот период. Да знаете да бидете во ваша енергетска вредност, да не се блокирате, затоа што седумте штапови означуваат само деструктивност. Вие се само деструктуирате, бидејќи носите огромен терет, но и стрес по повод ваша врска, прошла врска, која што сѐ уште ја носите во вашата етерична енергија, драги мои. Сето тоа што ќе дојде во ваша енергетска вредност ќе биде наменето да го трансформирате и да превземете енергија на огромни промени. Затварате еден огромен циклус во вашата енергија, драги мои. Вие ќе бидете во енергетска вредност да сето тоа што ќе го изманифестирате по повод љубовна енергија да ви даде плод, но и да ви донесе огромна енергетска вредност, а тоа е нова персона или пак ново стара персона која што е ваш пријател, кој што ќе биде наменет за вас до крајот на вашиот енергетски овоземен дел од животот и да знаете дека ќе биде ваша амбиција да ви ги поткрене енергиите на вашата амбициозност, но и да знаете дека ќе бидете во ваша енергичност, драги мои. Јас ви посакувам добра промена и се гледаме во наредно видео. Поздрав!